Молитва за утеха од Господа. Си реков: „Ќе пазам на патиштата мои, за да не згрешам со јазикот свој.“ Се погрижив устата моја да е претпазлива додека е грешникот пред мене. Онемев и се смирив, и замолкнав дури и за доброто, и јадот мој се обнови. Пламна срцето мое во мене, и додека размислувам, оган ќе се разгори во мислите мои. Проговорив со јазикот свој: Кажи ми го, Господи, мојот крај и колкав е бројот на моите дни, за да знам колку сум ништожен. Ете, ти си ми дал дни колку една педа и векот мој е како ништо пред тебе. И навистина сѐ е суета, секој човек што живее. Навистина човек оди како сенка и залудно се возбудува, собира богатство, а не знае кому ќе му го остави. И сега што да очекувам? Зар надежта моја не е во Тебе, Господи? Спаси ме од сите беззаконија, си допуштил да бидам поруга на безумниот. Занемев и не ја отворив устата, зашто Ти ме создаде. Отстрани ги од мене ударите Твои, изнемоштувам од Твојата силна рака. Преку казни заради беззаконија си го воспитал човекот и душата негова си ја расточила како пајажина. И залудно се возбудува секој човек. Услиши ја, Господи, молитвата моја и почуј ја молбата моја. Не биди безгласен како моите солзи, зашто сум туѓ во Тебе и придојден, како сите мои татковци. Допушти ми да здивнам, пред да заминам и да ме нема веќе.